Добар ден. Јас сум Бранкица Костадиновска, оделенски наставник од Основното општинско училиште Димитар Македонски Скопје. За денешниот час ќе обработуваме содржини од предметот работа со компјутер и основи на програмирањето за пето оделение. Темата е програма за мултимедијални презентации. Наставната содржина додавање анимации и ефекти на објекти на слайд и подесување, начин и време траење на премен помеѓу слайдовите. Цели. Кои се целите за овој час? Да се оспособат учениците да додаваат анимации, транзиции, ефекти, подесување на време траењето на презентацијата. Кои се очекуваните исходи? Исходите кои што треба да се постигнат за овој час е учениците да се оспособат за додавање на анимации, ефекти и време траење во презентација. Пред да почнеме со појаснување за начинот како се додаваат анимации, најпрво би сакала да го појаснам поимот што е анимација. Анимација е всушност брзо менување на приказ на голем број слики, една по друга, на текст еден по друг, при што се добива ефект на движење на објектот на слайдот. За да додадеме анимации, најпрво треба да додадеме слики. Која е постапката за додавање слики? На лентата со алатки треба да го пронајдеме на зборчето Insert, од каде ќе може да додаваме слики. Сликите може да ги додаваме од компјутерот, од нашите папки, потоа може да ги додаваме од облакот и од интернет. Тоа е многу важно да знаеме како се додаваат сликите во една презентација. Сликите во презентацијата може да ги вметнуваме на повеќе начини. И тоа. Со одвоен лев клик врз полето за слика се отвара дијалог, прозорец за внесување на слика. И вториот начин се клика на она место каде што сакаме да ја вметнеме сликата. Бираме вметнување слика и се отвара дијалог, прозорецот за вметнување на слика. Сите овие начини се прикажани на следните две фотографии. Значи, најпрво во лентата со алатки го бираме зборот Insert, а потоа бираме од каде треба да додадеме слика. И вториот начин е од местото за слики, бираме од каде сакаме да ја додадеме сликата. Дали да ја додадеме од нашите фотографии или слики што се создавани во компјутерот, во облакот, или пак ќе ги пребаруваме на интернет. Анимацијата е значаен елемент за секоја една презентација. Дава голем впечаток кај гледачите или оние што ја следат самата презентација. Анимациите се додаваат на самите слики или објекти или на текстот. Анимациите можеме да ги пронајдеме во лентата со алатки на анимации и потоа да може да правиме избор која анимација ви е прикачиле на одреден објект или фотографија. Постојат 3 вида или 3 групи на анимации според движење. И тоа, влез на објектот од лево, десно, горе, доле. Втората група е нагласување на објектот на сликата и третата група објектот го напушта слайдот. Анимациите се значаен елемент при изработка на секоја презентација. Тоа можете да го забележите и на самата слика. Значи, сликите се движеа од доле нагоре. Исто така, за да може да откриеме какви видови анимации додаваме на сликите, тоа ќе ни помогнат алатките кои што се ставени во самата лента на анимации. Она што треба вие како ученици да направите, ова сето тоа практично да го примените. На вашите компјутери да ја пронајдете програмата за изготвување на презентации, да додадете некоја сликичка текст и да прикачите или да додадете некаква анимација. Анимацијата и транзицијата на ефектите ги даваат ефектот на добро изработена презентација. Се надевам ова во кратки црти што
појасни, ќе ви помогне за полесно да го користите програмот за изготвување на презентации.